Најмалку бебиња се родиле во Битола во вториот квартал од годината, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Најголем природен прираст на населението има во Чаир, Сарај и Тетово. Според податоците на Државниот завод за статистика, во Битола, Делчево и Ресен регистриран е негативен прираст минус 53, минус 31 и минус 27. Наспроти ова, за истиот период е зголемен прирасот на населението во Чаир, кој изнесува 133, во Сарај 123 и во Тетово е 121. Во Битола во второто тромесечје се родиле 235 бебиња, а умреле 288. Во Делчево регистрирани се 27 новороденчиња, а 58 лица умреле. И во Ресен на 37 родени бебиња регистрирани биле 64 смртни случаи. Вкупно годинава во споредба со истиот период од лани, бројот на новороденчињата е зголемен за 4% и изнесува 5809. На национално ниво, природниот прираст во вториот квартал од годинава е 1039 лица, односно за толку бројот на живородените деца е поголем од бројот на умрените. Бројот на браковите склучени во ова тримесечје бележи намалување за 0,1% во споредба со истиот период во 2013 година, а опаѓа и бројот на разводи за 2%. Најмногу бракови во текот на годината се склучени во месец август 11,9%, а најмалку во месец април 5%. Најчесто е стапувањето во прв брак со учество од 92% за жените и 90,2% за мажите. Во втор брак со учество од 9,1% и трет брак со учество од 0,7%. Во вкупниот број на склучени бракови почесто стапуваат мажите. Просечната возраст при склучување на прв брак е 25,8 години за невестата и 28,6 години за младоженецот. Бројот на разводи во 2013 година бележи зголемување од 6,2% во споредба со 2012 година изнесува 2045 разведени брака. Најмалку бракови во текот на годината се разведени во месец август 2,4, а најмногу во месец декември 10%. Според возраста на сопругата, најголем број на разводи 19,5% се склучиле во старосната група од 35 до 39 години, а за сопругот во старосната група од 30 до 34 години со учество од 19,1%.